поплавнените часови се активираше пожарот над Кочани, што припадниците на територијалните противпожарни единици од Кочани, Виници и Штип рано изутрината го локализираа. Од огнената стихија е зафатена борова и друг вид шума, како и ниско стеблести растенија. Пожарникарите од Кочани во изминатите 24 часа имаа повеќе интервенции, при што гася пожари и во Тракање и Спанчево. Во огнената стихија на падините на Осогово над Кочани до сега изгореа над 100 хектари земзелена шума и ниско стеблести растенија. Кај селото тркање, пак на истата површина оштетени се земјоделски насади и млада шума. Пожарникарите од Кочани со надчовечки човечки напори во текот на ноќта успеа да го спречат ширењето на огнот кој стигна на неколку стотини метри од првите куки во Кочани. Слично беше и кај селото Тракање каде е спречено ширењето кон бели и спасени се десетици хектари и солешници, истакна командирот на територијалната против пожарна единица Благој Паунов. Во интервенцијата на двете локации помагали и колегите од соседните градови, но и вработени во подружницата на национални шуми, комуналното предпријатие Водовод, како и местното население. Висината на штетата ке се утврдува доправа, но до сега добро е што огнот не навлезе во населените места и во градот, додаде Паунов. Мобилна екипа од пожарникари и од други јавни институции остана дежурна на теренот за да се спречи новото разгорување на огнот. Со нив во текот на ноќта беше и градоначалникот Илиев, кој посочи дека ситуацијата е сериозна, а им се заблагодари на сите што досега учествувале во локализирањето на огнената стихија. При тоа нагласи дека против пожарните единици во Кочани и во целата држава се соочуваат со недостиг од човечки кадр размислуваме и на повеќе варианти за кои се водат и преговори се поднесени со одветни до надлежните институции. Мегу тоа, морам да ви кажам дека облучени од повеќе пожари на кои јас лично присуствувам како и вчерашниот пожар, а, а, а на вистина се потребни поголем број на луги, не само пројката по некој закон, туку а, ние треба да размислуваме за поведување на доброволни протестовани друштва, односно лица кои ќе ги обочуваме, а во вакви случаи а, ќе ги повикаме, ќе бидат на повеќе за ќе добијат одветен надомест. Значи развистуваме го праве, за да имаме тројка на 50 и на луѓе кои ќе бидат на располагање надвор од Петрајаната против единица и кои ќе бидат на вистина на располагање во вакви случаеви. Увидот на теренот пред покажал дека пожарот кај тркање настанал по пагање од жица на далекувод за електрична енергија. Огнот во близина на Кочани пак е подметнат, иако правичните предпоставки беа дека е предизвикан од гром. По повторното разгорување на огнот над Кочани, кој дојде до фабриката за вода, пожарникарите повторно се на терен, се обидуваат да го стават под контрола неговото ширење. Општина Кочани упатува апел до граѓаните да се воздржат од зголемена и непотребна потрошувачка на водата за пиење од градскиот водовод. Поради тоа што делот препумпните станици и фабриката за вода се наоѓаат во зоната на пожарот, како превентивна мерка исклучена е електричната енергија, па пумпите подолг период не работат. Поради тоа може да дојде до прекин во водоснабдувањето. Истовремено, водата од градскиот водовод е необходна за полнење на противпожарните возила кои интервенираат во гаснењето на огнот, велат од општина Кочани. Постепено сголемување на бројот на заболени од коронавирусот во последните неколку денови е регистрирано на ниво на целата држава. Според известувањето од Министерството за Здравство, во последното донокие има 54 нови случаи со COVID-19. При тоа се направени вкупно 3764 тестирања. Најмногу нови случаи има во Скопје 16, потоа во Тетово 9, Битула и Дебар по 6, Куманово 5, Кочани Тројца, гости и Струмица по два, а по еден во Прилеп, Кавадац, Охрид, Радовиш и Валандово. При тоа во измјатите 24 часа не се регистрирани починати пациенти, а 12 мина оздравеле. Бројот на активни случаи на коронавирусот во целата држава во моментот изнесува 401. Во меѓувреме, во простроите на вакциналниот центар во Обштата болница во Кочани продолжува вакцинирањето на граѓаните против коронавирусот. Исто така, во текот на едната недела ќе се спроведе теренско вакцинирање со мобилни вакцинални пунктови во објектите во училиштата во пет села во општина Чешиново Облешево. По повод 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани, локалната самоуправа и годинова ќе додели награди за значајни и остварување и за животно дело. Јавниот повик за доставување пријави е веќе објавен, а промени во пропозициите нема во однос на изминатите години. Тоа значи дека и овој пат наградата за значајно на остварување за развојот на општината Кочани може да им се додели на поединци, група творци, екипи, установи, трговски друштва и на здруженија на Пред две години на редовна седница на Советот на Обштината беше донесена одлука со која се укинува паричниот дел во висина од пет просечни плати во државата за награда за значени на остварувања. Сега таа е во форма на плакета, што представува стилизирана изработка на оризова ракатка во изведба на бело-злато врз темно-црвена кадифена основа. Исто така, Обштината и годинава ќе додели наградата за животно дело во вид на плакета, а таа се однесува на случаи во кои се постигнати исключителни резултати и остварувања во областа на науката, уметноста, иноваторството, стопанството и другите дејности од јавен интерес. Предлозите за доделување на наградите со приложено образложение треба да се достават до одборот за доделување на награди на адреса на Обштина Кочани. Јавниот повик за поднесување на пријавите ќе трае до 25. август. Обштина Кочани го повторува јавниот повик за избор на изведувач за поставување заштитни огради на јавните површини во градот. Причина за повторувањето е што на првиот повик на почетокот на јуни не била доставена полна понуда. Со новата тендерска постапка има изголемување од околу 10% на сумата за реализација на планираните активности. Предвидено е од обштинскиот буджет да се инвестираат околу 560.000 денари, а средствата се планирани со Програмата за изгадба на комунална инфраструктура за оваа година. Поставувањето на заштитните огради ќе се реализира според приоритетни потреби, односно на места што се сметаат за најкритични по безбедноста на граѓаните. Во описот на техничката документација е наведено дека е планирано заштитна метална ограда да се постави во населбата Сиви дом, како и во Траговскиот центар, но таа ќе биде изработена од Инокс нерагиосувачки челик. Освен тоа, заштитни огради ќе се постават во должина од над 200 метри и на повеќе други локации во градот. Заштитните огради се поставуваат на места што се утврдени како приоритетни за безбедноста на пешаците или пак за нив биле добиени и барање од граѓаните, пред се заради изголемена безбедност при движението на најмладите во текот на вечерните часови. Рокот за пријавување на заинтересираните фирми на јавниот оглас за избор на изведувач трае до 6 август. Поставувањето на оградите ќе се реализира сукцесивно во текот на 4 месеци. Интегра, Македонска конзервативна партија реагира за случувањата во енергетскиот сектор, а особено за состојбата со рек Битола. Во писмен допис од пресконференција на партијата се вели. Иако владата на СДСМ се обидува да отвори некоја розова перспектива, сепак можностите кои во оваа фаза се гледаат на лице место не даваат за право да се верува дека постои можност рек Битола да биде однесен во правец во кој што може да биде една профитабилна компанија која што ќе гарантира енергетска независност на Македонија загрозена е екзистенцијата на 3000 семејства но и перспективата на целиот регион. Во годините на назад се соочуваме со коруптивно дувло кога се во прашање и скопините на јаглени и аловина. Не гледаме дека во перспектива владата на СДС знае како да се справи со енергетската криза. Не се навлегува во третиот бран на алтернативни извори на енергија на зелениот хидроген кој е популарен во светски рамки алтернативните извори на енергија кои што ги најавуваат, дали тоа е соларната енергија, ветерот или природниот газ, немаат известна перспектива, односно немаат планови и нема реализација. Македонска конзервативна партија Интегра во својата програма има содржива визија како може и Македонија да стане енергетски независна и како да се реструктуира рек Битола и останатите комбинати. Треба да се приспитаат решенијата на владата, бидејќи ниту едно во енергетскиот план за иднината на Македонија не е возможно. Не е возможна замена на блокот на рек Битола со соларни панели, а во истата програма во наредните чекори се вели дека другите два блока ќе се заменат со газ, но од каде е тој газ, се вели во писмениот допис на Интегра Македонска конзервативна партија. Во домот на културата Тошо Арсо во Виница во следата вечерта беше отворена самостојна изложба на академскиот сликар Владимир Темков од Кавадарци. На изложбата под наслов «Бојата на небото и водите во тиквешијата» пред виничката публика се изложени 20 на дела, инспирирани од природните карактеристики во регионот од кој потекнува авторот. Тука е еден дел од циклус кој е над дела, представува тука. Предходниот мој циклус беа и се уште си птиците. Птиците кои што доминираат во композицијата моја, преку житните полења, значи еден голем, широк работен наслов житни полења кои што офача нели, целиот е, амбиентален простор во, во, Македонија. И сега одеме малку по подетално на, на тие циклуси, значи сега е од тие житни полења, од тој песаж, сега е е акцентот на водите ставен и птиците. Така да, значи има уште многу од овие дела кои треба да се направат за да се заокружи овој циклус, но се надевам дека на некоја друга изложба ќе имат можност да ги видат и останатиот дел од моите дела. На отварањето на изложбата во Домот на културата во Виница беше истакното дека делата на Темков содржат нагласена уметничка индивидуалност со висок и оригинален ликовен дофат. Видиченик имаат можност да ја посетат изложбата во наредните две седмици. Во рамки на исполнувањето на годишниот план за крводарување, летна крводарителска акција организираше општинската организација на Цовен крст од Кочани. Одзивот на доброволните крводарители од регионот беше одличен и до 14 часот до кога траеше акцијата беа собрани 25 крвни единици имаме и млади дарители, имаме и повозрастни дарители, што како нели е добро. И сакам да упатам голема благодарност на сите дарители што денеска иако имаме нели се соочуваме со топотен бран и имаме екстремно високи температури, сепак нели ја посетија оваа акција и дарува крв и со тоа направија голем човечки и хуман чин за спасување на животи. Акцијата за крводарување во Кочани се реализираше во соработка со институтот за трансфузиона медицина од Скопје. Ако се вакцинирани со со вакцините на Sinovac, Sinopharm, Sputnik, AstraZeneca мора да бидат одло, одложено дарувањето во рок од 1 месец после втората доза, а ако се вакцинирани со вакцините на Pfizer може да даруваат после една недела, според годишниот план за крводурување. Зацртани се уште 10 на акции што главно ќе се организираат во просторите на општинскиот црвен крст според условите што ги диктира здравствената криза планирано е да се оствари соработка и соседните училишта, стопански организации и јавни институции. Фудбалерите на Осогово се вратија непоразени од гостувањето во Пехчево против екипата на Кит Го, со која го одиграа вториот контролен пријателски надпревар во рамки на подготовките за новото првенство. На средбата не беше постигнат ниту еден гол на двете страни, но сепак играта што ја прикажале двете екипи била добра и со по неколку шанси за затресување на голманските мрежи. Победливи во играта биле играчите на домашниот тим, но голманот на Кочанскиот второлигаш Иванов не им дозволил да се израдуваат на погодок. Иако подновена и млада, екипата на Осогово на почетокот од подготовките за престојното првенство прикажува добра игра, а тоа го потврди и на предходниот контролен надпревар против Беласица што се одигра во Струмица, од каде се вратија со победа од 1 спрема 0. Сепак, се уште е рано да се носат заклучоци за подготвеноста на играчите, на кои им предстои уште околу еден месец да ги комплетираат подготовките и да ја зајакнат у играноста пред да почнат над преварите во правенството на втората футболска лига Исток. Стручниот штаб на жолто Сините предходно најави дека приоритет ќе биде да се задржи и статусот во Лигата со оглед што од надпреварувачката сезона 2022-2023 ќе се формира единствена втора Лига. Поради што на крајот од ова првенство ќе испаднат повеќе екипи од вообичаеното.